Почитувани, ќе истакнам неколку споредби со цени за градежни зафати при изградба на автопати во Македонија. Заедничко е тоа што за двата договори како инвеститор на градбата секако стои државата Македонија. Почитувани, на страницата 130 од договорите за коридорот 8 и 10Д, добиен од укажувачи, во ценовникот за ископ на првиот слој прифатена е цена од 5,36 евра за кубен метар, односно 330 денари. Ова е цена за ископ на горниот слој земја со вклучен транспорт до 3 километри. Над овие 3 километри за транспорт се наплаќа 0,17 евра за тон по километар, па така, еден камион со носилост од 25 тона ќе чини 4,25 евра по километар. За споредба, договор склучен на 24 февруари оваа година помеѓу Гранит и Јавното претпријатие за државни патишта за автопатот од граничен премин Блаце до селото Блаце за истава работа, Гранит наплаќа 2,33 евра по метар кубен со вклучен транспорт до 15 километри. Значи, наместо 2,33 евра од 1 метар кубен, државата сега со 15 километри транспорт ќе плаќа 7,4 евра или 5 евра повеќе по кубен метар. Треба да се знае дека се работи за многу милиони кубни метри земја за ископ. Потоа, ископ на подолни слоеви земја под првиот слој. 8,95 евра за кубен метар или 552 денари со транспорт до 3 километри. Над тоа, повторно се плаќа 4,25 евра по километар за камион. Споредено со договорот за рехабилитација на државниот пат Тетово – Џепчиште од 2021 година, цената таму е 240 денари за македонската фирма Гранит. Значи, цената за коридорите е многу повеќе од дупло поголема. 552 денари со 240 денари до 3 километри, а потоа се додаваат и оние 4,25 евра километар за камион. Е па, почитувани, каде ќе заврши разликата во пари? Се работи за многу пари, за многу земја, многу површински и подповршински ископ, многу минати километри. До сега нема одговор, сѐ уште го кријат договорот, го кријат и од институциите, има само молк на прашањата околу финансиските импликации врз буџетот. Кријат и бегаат од одговор зошто е толкава разликата и зошто е прифатена толкава разлика во цени. Партиите од власта, потписници на договорот, треба да одговорат дали ДУИ и СДС веќе ги поделиле автопатите по делници или ќе ја пресметуваат и делат разликата по ископан кубик земја. Почитувани, Македонија е во период кога наближуваат избори, па мора да се знае дали ДУИ и СДС подготвуваат црни фондови за изборен поткуп. Ниедна клаузула или договор не може да биде посилна од институциите ако треба да се спречи тежок криминал со наштетување на државниот буџет во партиски цели. Ви благодарам.